Чекај, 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 чекај. Значи, тука пишува дека сум крводарител долгогодишен. Добро, значи, бесплатно. Ма бесплатно ми. Ма, видете ги документите. Како да одам на шалтер? Не, не, не. Ова е една од четирите приказни од амбуланта кои прикажуваат сцени од дискриминацијата на ромите по здравствените установи во земјава. Како дел од Форум театарот, приказните од амбуланта беа изведени на сцена во Делчево пред публика составена од здравствени работници и роми. На тој начин може да се видиме сите ние во огледало, да видиме како стоиме во однос на стереотипите, предрасудите и да направиме еден личен увид во таа лична состојба. Приказните од амбуланта се дел од проектот Нови медиуми за нови наративи за ромите во здравството, кој го работат неколку невладини, меѓу кои КАМ и ХЕРА. Целта на проектот Нови медиуми за нови наративи за ромите во здравството е подобрување на комуникацијата помеѓу здравствените работници и ромите, односно унапредување на квалитетот на услугите кои што ги добиваат ромите како пациенти. Во Делчево досега не е регистриран пример на дискриминација на ромите од здравствените работници. Секој, значи, што ќе побара здравствена заштита во Делчево е достојно примен како човек и како пациент, дали станува збор за Ром, дали станува збор за Албанец, дали за Македонец, или па еве често доаѓаат гости од Република Бугарија, посебно во викендите, сме имале, значи, и странски државјани каде им е потребна здравствена заштита, соодветно сме постапиле најхумано, најпрофесионално и најодговорно. На настанот невладината КАМ додели и награди на лекари од здравствениот дом во Делчево. Доктор Лилјана Тричковска, гинеколог, доби награда Доктор на годината, доктор Јелица Стојковска, епидемиолог, и магистар доктор Гоце Стојменовски од Итната медицинска служба добија благодарници за посебен придонес за подобрување на здравствената заштита и параправна помош.